Договорот за рехабилитација со фирмата изведувач е во рамките со еден предуслов да бидат внесени и деновите кои што се изгубени во времето на портокалова фаза и времето кога имало дождливи денови. Значи, тоа надзорот го има анализирано и веќе се дозволени дополнителни 15 до 30 дена за доизведување на градежните активности. Сѐ она што ќе ги надмини границите на рокот кој што ги дозволил надзорот, влегува во категорија на казнлива категорија, односно пеналење или активирање на банкарска гаранција. Градинката, како што кажав, вчера добив информација од директорката на градинки, дека од информатичко општество веќе е дадено одобрение, што не значи дека административниот круг на решавање на тој проблем од централна власт е завршен. Значи, сега треба да се издејствува согласности и блок дотации за пуштање во функција на градинката. Оптимално кога би? Јас сум оптимист и верувајте дека најоптимално до крајот на новата година треба да биде пуштена. Се надевам во разбирање и соработка со Министерството за труд и социјална политика. Технички комплетна? Да. Технички. Отстранети се забелешките се. Огради и така натаму, не знам што уште Технички прием е направен? Технички да е спремен, уште. Оваа недела се потпишува и техничкиот прием, а забелешките претходниве два дена, кои што ги има надзорниот орган, ги смета за отстранети, значи недостатоците. Тоа е, значи, предуслов за да имаме и технички прием.